Колешката збори како што и одговара, да не речем од памет, затоа што од 3170 примени предмети, решени се 2903. Нерешени се 1092, од кои што 500 се во 11 и 12 месец, за кои што нема поминато, поминато законскиот рок од 60 дена. Во овој случај се и предметите кои се вратени на доуредување до поднесителите на жалбите и нотираниот проблем на неефикасност на достава на списите по покренатите жалбени постапки. Сметам дека најјак параметар е големиот број на решени предмети. Од 3170, 2903 се решени. За каква ефикасност, колешки, треба натаму да зборим? За какво неспазување на законскиот рок треба да збориме на напред кажаните овие аргументи што ви кажав? И дури, што е најбитно, има по 2694 предмети кои се и од предходните години, нема поднесено жалба, односно тужба, до покренување на управен спор. Тоа, колешки, значи дека се работело многу квалитетно и многу доверба и сигурност имаат странките учесници во оваа второстепена постапка, дали инспекцијска, дали прекршочна. А за она што значи потреба од истата, ја ќе ви кажам еден случај за една социјална институција од мојот регион, каде што на три инспекцијски надзори, на три инспекцијски надзори се враќа предметот, мислам се покренува предметот по жалба од страна на јавната институција за социјална заштита. Овие ја потврдуваат второстепената, објективно, транспарентно, квалитетно ја потврдуваат. Но ради непрофесионалност, ради нестручност, доваѓаме на укинато распоредување за 2-3 места подолу во систематизацијата на работни места, на укината пресуда, односно на потврдена одлука од Комисијата за второстепена по жалби по инспекцијски надзор, повторно се повторува она што значи пристрастност, субјективност, и тоа само покажува дека треба и е необходна оваа комисија, и дури уште повеќе треба и многу почесто идниот состав на оваа комисија да го користи мериторното одлучување. Таа да одлучува и да не остава простор да со враќање на предметот на првостепениот орган да повторно се повтори прекршокот кој што е направен. Јас сметам дека тука, колешки, немате многу услови и простор за оспорување на овој извештај. Навистина, резултатите и ефикасност од работењето се евидентни. Тоа го покажуваат неспорно и податоците. И уште еднаш ќе повторам, многу е битно да ние како собрание, кои што сме контрола и надзор на оваа комисија, за идниот состав на оваа комисија, за едното работење, да овие резултати ефикасно се потврдат од интерес не за комисијата, од интерес не секогаш за јавните институции кои што водат, спрема кои се води инспекцијски надзор, не од интерес за органите кои што водат по овластување од законот прекршочна постапка, него од интерес на граѓаните, правните лица и бизнис субјектите, кои што одлуките на оваа второстепена комисија ги признаваат како квалитетно, работење, затоа што 2000 и по 2700 скоро одлуки немаат покренато управен спор. Уште еднаш го повторувам предлогот да се одложи ова расправа со представник и да се во целост извршиме нашето застапување по однос на положбата и на составот на оваа комисија и идното нејзино работење. Благодарам.